Фантомска населба никнува на влезото туристички Охрид, како да сме сеништа или привидења, а не луѓе кои во 21 век се борат за достојно живење во населба која никаде не е впишана. Велат мештаните кои се закануваат дека ќе го блокираат главниот приот во градот доколку локалната самоуправа не им ги регистрира живеалиштата. Незаинтересираноста на локалната самоуправа, која 10 месеци ги игнорира барањата на жителите од местноста Чекоштина, плански да го уреди овој исклучително атрактивен простор, ќе доведе до некоја прекумерна, неконтролирана, но пред се нелегална урбанизација. Стотината семејства кои повеќе од една деценија живеат во Чекоштина не можат да ги евидентираат своите куки, бидејќи населбата урбанистички не постои. Општината им дозволила да градат куки на неурбанизирано подрачје, а кога дошло ред уредно да им бидат регистрирани живеалиштата, локалните власти дигале раменици. Урбанизацијата предвидува инфраструктурно уредување, а бидејќи населбата никаде не е впишана, немаат елементарни услови за живот. Немаат пат, улично осветлување, водовод, комунална хигиена и канализација. Секој ќе се најде начин да го избегне она према обврските према локалната самоуправа, диво ќе гради, а еден од начините е да се спроведи, барем, ако ништо повеќе, до сега, деталниот урбанистички план. Колку сум запознат, постојат детални урбанистички планови на населба уште од 1975 година. Обштината најде една цака, еден мост во законот, во кој шо вели дека може да биде ослободен барателот на одобрение за градба од платење на надомес за уредување на градежно земјиште во висина на неизработката, на неуредеността на земјиштето. И тие на сите им понудија, добро, ќе ви дадеме одобрение да си градите по планот, но нема да барате да ви го уредиме земјиштето, и тие подпиша, сакаја некја такви договори. Не е во ред сите да имаме септички јами, на тој начин хаотично да градиме на диво, вели Огненов. Тој додава дека и покрај тоа што населбата официјално не постои во општината, во местноста која се наоѓа на влезот во Охрид, се изградени многу викенд куки, кои сега се легализирани. Сами имаме донесено и струја и вода. Но, без разлика на сетото, сите граѓани треба да сватат дека тоа е некоја подвала, затоа што ние што сме легализирале, сме сториле една законска постапка, која што не е ефтина за нас, иако по 1 евро сме платиле за објектот. Освен тоа, легализацијата и во централното подрече, каде што надоместот е огромен, пак одеше по 1 евро, а тие не мораја да платат ни вода, ни струја. Од општината испратија допис во кој се вели дека сите граѓани кои граделе објекти на овој потек во договорите за уредување на градежно земјиште кои ги имаат склучено со општината, имаат дадено согласност дека се обврзуваат на собствен трошок да ги регулираат обврските од законот за градежно земјиште со кој се ослободуваат од плаќање на комунали.